Зошто учениците треба да играат шах? Каква е поврзаноста помеѓу шахот и математиката? Токму на оваа тема зборувам со професорот Орце и професорката Драгана да ни кажат малку повеќе зошто е важен шахот за менталното здравје кај младите, но и да слушнеме каква е поврзаноста помеѓу шахот и математиката, па и да изиграме една партија шах, професоре. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите гледачи. Добро дојдовте во шаховската школа. Во кабинетот по шах во приватното основно училиште Јахја Кемал, каде што шах од 2010 години е предмет во училиште и дечињата од прво одделение до шесто одделение го изучуваат шах, предметот шах. Тоа е за прв пат во Македонија, тој проект, каде што веќе 10 година дава одлични резултати на повеќе поли. Почнувајќи од развој на шаховската игра, развој на шахистите во Македонија, но и со развој на сите когнитивни особености и карактеристики кај секое дете. Така да, ова е кабинет по шах и овде се изучува часот по шах. Како бев јас еве будна една фигура, ќе ја вратам. Како беше мојата игра, ние зигравме пред да почнеме со снимање, ќе биде ли добар шахист од мене? Има надеж, имате логика, ми треба уште знаење, малку повеќе. И вежбање, така. Рековме дека талентот да 5%, 95% работата. Колка ве заинтересираноста кај дечињата сакаат би да играат шах? Нема дете што не сака да играше. Ќе останете малку понатаму на часот по шах, ќе видите како е организиран часот по шах во нашето училиште. Се надевам кога ова информација ќе дојде до сите ваши гледачи, до сите идни првачиња и идни вторачиња, кои ќе видат колку тоа е интересно, како тоа е, како тоа е забавно, едукативно, ќе секој ќе повеќе деца ќе почнат да играат шах. Во училиштето Јахја Кемал, почнувајќи од прво одделение, нема едно дете кој што ја нема засакано оваа игра и кој што не ја игра играта шах. Так. Кој се или која е најбитната фигура во шахот? Најважната фигура е кралот. Значи таа е специјална фигура, односно фигура без кој што не може да се игра играта и тоа е единствената фигура кој што не ја напушта шаховската табла. Сите останати фигури може да бидат разменети, може да бидат жртвувани, може да бидат земени, само кралот останува до крајот. И партијата завршува со сарубување на противничкиот крал, односно така наречена шахмат позиција. И кралот цело време останува во натамната, не може да излезе натам. Тоа е најважната фигура. Кога ќе почнавме да играме, вие направивте една рокада, како што ми кажавте, попот го заменивте за кралот. Јас ме прашав што е тоа, тоа е една видна стратегија, рековте. Во играта каде што се штити кралот, значи секогаш кралот мора да биде заштита. Децата од немала возраст учат дека кралот мора да биде на сигурно. И в тоа логика развивање на стратегија. Така е, стратегии, тактики, како нашиот крал да го заштитиме, а како да организираме напад на противничкиот крал и да го заробиме да победиме партијата. Се тоа има тактика, стратегија, али постепено чекор по чекор. И на тој начин се развиваат нели логичките способности кај децата, затоа ја споменав онаа рокада, затоа што веќе тука го вклучуваме мозокот како да се одбраниме, да направиме нови потези. Шакот учи на размислување. Значи, кога имаме шаховска партија, значи целиот наш мозок е вклучен и целата концентрација е вклучена во ова 60 на 60 сантиметри во овие фигурчиња, каде што правиме разни стратегии, разни пресметки на варијати, каде што нашиот мозок е нонстоп активен цело време. Тој кога трае шаховската партија. Додека се децата помали, шаховските партии траат пократко. 10-15 минути. Како што се развива мозокот, како што децата научуваат да ја зголемуваат концентрацијата, партијата траат се подолго и подолго. Сега само што заврши мечот за светски првак, помногу Дин Клиренг и напомњачи, каде што една просечна партија траеше по 5 часа. Значи 5 часа умствен напор, умствено натпреварување со противникот. Дин Клиренг постана светски првак. Прв пат Кинес стана светски првак. И беше многу интересен мечот за гледање. Така да, повелете, ги повикам сите дечиња, значи кои ќе видат оваа емисија, кои ќе видат понатаму како тоа се развива, како направена програмата од Шаховската федерација на Македонија, кој што влеговме во Министерството за образование и Бирото за развој ни даде дозвола, ова што го правиме овде во училиште, во Јахја Кемал, да го правиме во сите на државни училишта, мислам дека шахот ќе стане спорт бројда во Македонија.
Се надеваме да искочат многу врвни шахисти од нашата држава. И професорката Драгана е тука со нас ова утро, професорка по математика, во слушнама поврзаноста помеѓу шахот и математиката. Па дали ќе излезат и добри математичари од ово учебиште? Најпрво, добар ден на сите гледачи. Јас, како наставничка во приватното училиште во Скопје Јахја Кемал, забележувам големо влијание на часот по шах врз моите ученици математичарите. Шафот на некој начин им го тренира мозокот на децата, им го развива логичкото размислување, па и когнитивните вештини. Јас во моите 2 години работно искуство сум ментор на повеќе од 20 одлични ученици математичари со многу бројни математички награди. Истите тие се ученици на наставникот Орце, тие се одлични шахисти. Така да, уште еднаш ке се повторам, нека шафот има големо влијание врз учениците кои што имаат успеси на математичко ниво. Меѓу другото, јас и сите мои колеги го делиме истото мислење дека децата се развиваат во личности со многу сериозни сваќања, токму поради овие логички размислувања и вежби. Се надевам дека ќе излезат многу брвни математичари и шахисти од ова, но и од други училишта кај нас. Во колку училишта се играа шахот, професор? Вака сега, проектот шах во школите, што го поштовме во Шаховската федерација во Македонија, во овој момент сме влезени во 10 училишта, а во Скопје, Куманово и во Штип. Но што е интересното, направени се обуки и семинари на околу 600 наставници во цела Република Македонија, а и од септември очекуваме во 300 училишта, бидејќи добивме согласност, односно 300 наставници од цела Македонија аплицира во Шаховската федерација и се волни, се спремни од септември да го воведат шахот во своите училишта, како предмет шах за прво и второ одделение, но со можност и трето и четврто одделение. Кога ќе го завршиме првата фаза, ова се вика така речено шах 1, пошлуваме во самата Шаховска федерација да го изготвуваме и шах 2, кога сите овие деца ќе го завршат првиот степен, нешто првата програма што е добра од Министерството за образование, аплицираме со шах 2, па шах 3 и така да, ќе ги уфатиме, ќе ги пратиме тие дечиња што сега пошлуваат, ќе го пратиме нивниот развој до 6 одделени. Зашто веќе после 6 одделени ќе станат најдобри шахисти во Македонија. Тај го, нели го посакувала. Благодарам многу за одвоеното време и на двајцата. Да излезат, кој што каже, врвни, ќе речем спортисти, врвни шахисти, па и спортисти, зашто да не? Да имала важна здрава младина, која што се занимава и со спорт, и со наука, и со математика, и со шах, и да бидат подалеку од технологијата. Благодарам за одвоеното време. Благодарам и на вас. Благодарам. Please, every time I'm